Нова опрема за извршување на секојдневните задачи добија денес тетовските пожарникари како донација од страна на Дирекцијата за заштита и спасување. Од Дирекцијата велат дека се работи за солидна опрема од два познати светски брендови и е претежно наменета за кревање на предмети со голема тежина. Дел од опремата кој што ние денеска им ја подаруваме на нив, е од програмата кој што Дирекцијата заедно со ЗЕЛС и со општините ја набавуваат секоја година и им се подарува на градовите, т.е. на пожарникарните единици во справување со различни ситуации. Ова опрема е посебно наменетена за подигање на високи тежини, т.е. воздушни прничиња и други видови на опрема кои што може да служи за подигање на ѕидови, на превртени возила, камиони, автобуси и така натаму, се со цел да спасиме што повеќе животи во случај на незгоди. Градоначалничката Теута Арифи пак истакна дека ваквата опрема од особена важност за пожарникарите, кои секојдневно се изложуваат на ризици за да им помагаат на граѓаните. Денеска сме тука заедно со директорот на Дирекцијата за спасување, кои, како што видовте, имаат една донација која ги зголемува нивните капацитети. Се заблагодаруваме за тоа, додека ние продолжуваме и со нашите програми понатаму во однос на поддршка и зголемување на капацитетите на ова екипа која работи тука. Пожарникарите изразија голема благодарност до Дирекцијата за заштита и спасување за донираната опрема, која, како што велат, им била многу потребна. Тетово, например, има 5 рурални општини и други, што е над 220.000 жители вкупно, што се вика, ипак покираме голем дел. Сега, но кажем, пак голема благодарност со таа опрема, значи, колку поефикасно ќе извршуваме нашите задачи, по-безбедни граѓаните, значи, за скоро ќе извршиме обука на сите пожарникари за ова опрема, значи да почека малку и пандемија да помине. Новата опрема ќе може да се користи во повеќе случаи, како на пример и за време на елементарни непогоди како земјотреси.